Ова година изложува 24 учесници, меѓу нив познати, признати имиња, како што е Игор Јосифов, како што е Горан Боев, Ива Јосифова, Ристе Јосифов. Меѓу тоа има и постари учесници, они традиционално учествуваат како гости, нели нова, Галаб Галапчев, Јадран Манчев и други. Ова вечерва е деветата поред изложба на млади ликовни уметници од Камадарци и нивни гости. Ова, бидејќи е организирана по повод празникот на Востанието на Македонскиот народ 11 октомври, изложбата на Словена Салон 11 октомври. Е сега на 13, бидејќи обично петок си доаѓаат и студенти и учениците кои што се и учесници нели на оваа изложба, па за да биде и помасовна, одлучивме да биде денеска нели во петок, а во чест на 11 октомври. Радува фактот што и оваа година, како и изминатите, секој пат се појавува по некој ново име, што многу радува, што ветува дека Кавадарци и во иднина ќе има познати и признати ликовни уметници. Еве веќе младиот Боев, кога се појавија пред 15-тина години со неговите цртежи, радува фактот што еве повторно имаме еден младо ученичка од трета година на уметничко средно уметничко училиште, која што исто така има многу цртежи. Се надеваме дека оваа традиција ќе продолжи за наредната година по повод 10 годишнината. Планираме да биде помасовна, да има одредена селекција, да бидат поканети и познати млади ликовни уметници од Република Македонија, можеби и пошироко, и за изложбата да се направи еден убав каталог.